jutro kolegi v studiu, dobro jutro do našite почитувани гледачи. Јас овде ќе додадам на твојата најава, Ана, дека станува збор за сестра Гордана Бешлиевска, која што има и 28 години работно искуство како медицинска сестра, токму во болницата Задна, градската општа болница 8 септември. Токму со неа сум утринава овде. Најнапред добро утро до вас и еве јавно да ви го честитам, да ви ја честитам неделата на медицинските сестри. Благодарам многу. Значи, неделата победа, меѓутоа годината уште трае. Како што кажавте, ова е година на сестрите. Светската здравствена организација која што се занимава со глобални проблеми, оваа година го постави на пиедесталот круцијално, глобално, како голем проблем, проблемот со медицинските сестри, кој што по една нивна проекција до 2030 година ќе се проектира во еден огромен недостаток на медицински сестри на глобално ниво. Вие знаете дека ние и на ниво на нашата држава се соочуваме со дефицит на бројка на медицинските сестри заради одливот кој што го имавме во изминатиот период. Годината е поклонета во насока на инвестиција во сестринството, да им се помогне на сестрите и на акушерките да бидат инволвирани во здравствената политика, да носат повеќе одлуки, да учествуваат во измените на дополнувањата на законите. Значи да се инвестира во едукацијата и образованието на сестрите. На нас во овие препораки, како Сдружение, како Унија, ни се преточуваат сите наши статутарни барања и сите наши статутарни цели, со кои што ние бараме да го оствариме законот за нашата професија, кој што ќе треба да ги развие сите овие круцијални проблеми за медицинските сестри, акушерките и стоматолошките сестри, кои што се витален ресурс, круцијален дел, рбетен столб на здравствениот систем. Се согласувам абсолютно. Велите, ние не сме ангели, но сме второто најубаво нешто по ангелите. И некако овој период, нели, неделата традиционално се прославува на многу поинаков начин и се одбележува овој период околу медицинските сестри, овој мај месец, но пандемијата некако направи поинаку да го одбележуваме. Пандемијата не ни ги заврза, ке речам, само устите, туку ни ги заврза и рацет и нозата на некој начин. Па ќе ве прашам на кој начин ја одбележавте оваа година неделата на медицинските сестри? Најпрво по слоганот кој што го прозвавте, значи многу сме горди во Унијата и во Сдружението, бидејќи го донесовме слоганот како таков и успеавме, значи, да го внесеме во секојдневниот вокабулар на населението и на граѓаните и на нашите колеги, и тој е слоганот на нашата Унија, дека ние не сме ангели, но сигурно сме втората најубава работа после ангелите. Оваа пандемија навистина не донесе во ситуација да нашата работа и нашата круцијална важност во здравствениот систем дојде навистина до голем израз. Ние секоја година неделата на сестринството ја користиме како една посебна афирмација на нашата професија, кога зборуваме многу за нашите проблеми и кога сакаме да кажеме и многу решенија за нашите проблеми, кога комуницираме меѓународно со сите наши драги овој колеги, си ја честитаме неделата на сестринството, која што започнува со Светскиот ден на акушерките, завршува со 12 мај, Светскиот ден на медицинските сестри. Оваа година, заради рестриктивните мерки, значи не бевме во можност да организираме свечени академии, не бевме во можност да го истакнеме сето оно што го допринесуваме и го работиме во моментот, и да се испофалиме и да кажеме и да си ги признаеме нашите вредности во нашата работа. Меѓутоа, ние од Унијата сме премногу благодарни на сите добронамерници кои што се одзваа на нашата информација за неделата на сестринството и добивме искрено многу поздравни видеа и честитки од пред се. Би сакала да му се заблагодарам на председателот на државата од кого добивме една толку многу искрена честитка, која што ни е толку многу голем стимул во истрајувањето на проблемите сега во овој момент, да ја користам ова прилика јавно да му се заблагодарам. Добивме многу голема подршка од многу уметници, од многу глумци, од многу музичари, од декани, професори, лекари, на сите вака јавно им се заблагодарувам. Господинот Живко Поповски Цветин подари за медицинските сестри 200 метарска цветна листа, на сакајќи да го одбележи 200 годишнината од раѓањето на Флоренс Найтингел, ни приреди едно многу убаво изненадување во дворот негов заради рестриктивните мерки со доброволците од Црвен крст и со нашите медицински сестри, каде што подари на медицинските сестри, посебно рече до сестрите на брзата помош да се подарат цвекиња од него изработени, така да имавме многу пригодни изненадувања. Морам да се пофалам дека една наша членка, сестра Бети од Прилеп, значи до меѓународната
до Меѓународниот совет на сестри се обрати со писмо кое што го написа директно до Флоренс Найтингел, не беше прифатено и сме објавени како здружение на страната на Меѓународниот совет, да, и така да ни се случија многу убави прекрасни работи кои што не направија да се чувствуваме малку погорди, малку по-достоинствени, и успеавме со една завршна свечена онлайн академија која што ја подготвија нашиот пиар во здружението, нашата администраторка која што многу се потруди околу тој дел, и подготвија една многу убава емисија која што на задоволство на сестрите одеше на нашата страна и сега може исто така редовно да ја погледат, каде што зборувавме за историјата на сестринството, за Флоренс Найтингел, за Славјанка Влахчева, за првата медицинска сестра школована, за сето оно што ние го имаме како цел во здружението, во унијата, за сето оно што го планираме, и нормално си дадовме внимание и чест на целата оваа ситуација која што моментално не има задесено сите. На таков начин како што можеме сега оваа година, так. Но да се надеваме дека нема да се повтори, дека до година ќе биде достојно на поинаков начин. Ќе споменам, да, јасно е дека вашата професија е навистина тешка. Вие се соочувате со немили настани, со лоши слики во вашето секојдневие. И ќе речам, предпоставувам дека понекогаш се потребни челични живци за да поминете едно кон друго денонокие. Па бидејќи сте во првата борбена линија, како нели оние борци кон овој непријател што не коси на сите, ќе ве прашам како е да се биде очи во очи со невидливиот непријател. Знаете како, ние во текот на неделата на сестринството имавме многу изјави од наши сестри, од членството, кои што на некој начин го споделија искуството и го кажа јавно, а ние континуирано во здружението ги добиваме сите информации. Човечки е да бидете уплашени кога ќе бидете нормално во првичен контакт со нешто што ви е непознато. Може би целата ситуација кога почна се случија некои затечени моменти, ситуација ни се случија заразени здравствени работници, сето тоа нормално дека влева една поголема осетливост, една... Нашата професија е професија која што сме кажале дека е изложена на ризици не само во услови на пандемија. Значи, ние страдаме од многу професионални заболувања заради стресноста на работата. Овде имате ситуација и на стресност, имате ситуација на страв не само заради себе, туку и за собственото семејство, бидејќи зборуваме за непознат, невидлив вирус кој што може и не знаете дали некогаш и може би ќе си го пренесете, ќе си го однесете и дома и на најблиските. Значи, од тука е тоа високо ниво на безбедност со кое што сега се соочуваме. Значи, на нас ништо не ни е поразлично на работните места од оние ризици што ги имаме во мирнодопски услови, со исклучок на тежината на униформата и опремата заштитна која што се носи во сите нивоа на оделенијата каде што се заразните пациенти, во интензивните неги и во преодните оделенија. Јас искрено сите тие наши колеги кои што се во тие тимови, кои што се во тие ротации задесени сега и имаат контакти, навистина треба да им се честита на селата храброст, бидејќи за нашата професија е многу важно да имате сочувство и храброст. Тоа не можете да го научите. Тоа или го имате, или го немате. И кога го имате тоа, не можете вие морално да се одважите да не ги направите здравствените услуги. Нашата колешка од диализа вика, која што ги диализира сега и инфицираните пациенти, вика, ќе ја цитирам, морам и колку и да се плашам, нема кој друг да му помогне. Ние сме тие кои што во моментот единствено можеме да ја пружиме таа помош. Така да и ние сме луѓе кои што страдаме од емпатија и од сочувства и од сето оно кое што го гледаме пред себе. Меѓутоа пак ќе нагласам професионалното, она што го носите во себе и моралното поради кое што сте ја избрали професијата и предизвикот со кој што сте се соочиле, едноставно ве внесува во таа хумана машина за суштината на нашето постоење, за пациентите, за доброто нивно. И вие едноставно кога почнувате и кога работите во сето тоа, значи не можете да се предадете на стравот, се предавате на професионалното. Вие кажавте дека јас 28 години имам работно искуство и стаж наназад и ние никогаш медицинските сестри не зборуваме и не измислуваме нешто ново. Тоа е нешто кое што го кажуваме нормално од нашето искуство. И јас во моето искуство имам поминато многу наназад, а сите заедно сега првпат се соочуваме со ваков предизвик на пандемија, од кој се надевам ќе искочиме сите многу поискусни. А населението и сите други ќе бидеме многу посовесни и ќе бидеме многу повнимателни. Го споменавме неколку пати Сдруженијето за нас, основано пред 3 години, точно во мај на месец. Па сакам да ме прашам, да, вие го направивте ова сдружение со цел да им се помогне на медицинските сестри на целата територија на нашата земја.
со цел да имаат помош околу да ги знаат своите работни права, работните права за време на нивната работа. Воедно и да се борат за својата неправда, да се борат заедно со заеднички сили под една капа, ќе речам. Што се промени сите овие три години? Има ли промени? Па видете, ова многу убаво го кажавте, значи многу ми дојде пријатно од сето ова што го кажавте, заради тоа што ние сето ова на вистина го направивме за нас и тоа го кажува и нашето име, го направивме за нас. Ние долги години наназад како репрезенти не учествувавме во носењето и давањето на овој и во решавањето на проблемите и во одлуките. И сватевме дека сите проблеми кои што ги имаме мора да не обединат на едно место. И нас всушност не обединија сите проблеми. Кога се направи здружењето за нас и ги покаже своите статутарни цели, ние тогаш видовме дека имаме и 4, уште 5 други нови здруженија, каде што нашите колеги по територијално, локално, по здравствени институции се групирале, меѓутоа се групирале заради истите проблеми. Препознавајќи се сите заеднички, се вклопивме во унијата и сега сите заедно настапуваме. Нашата бројност и најголема бројност не донесе во ситуација да ние сме гласот на медицинските сестри, акушерките и стоматолошките сестри. И мислам дека успеавме во овие три години на населението, на граѓаните, на пациентите, на сите да им кажеме што е тоа со што ние се соочуваме, кои се тие наши проблеми, да ги понудиме нашите решенија. Дојдовме до еден момент кога го покренавме нивото за некоја малку го покренавме нивото на почит и респект према нашата професија, за кое што сметаме дека достоинството ѝ е нарушено со оглед на тоа дека немаме закон, не ни се признаени не ни е признаено образованието, со оглед на тоа дека не ни се признаени интервенциите, специализациите што сега сестрите ги завршуваат, не ни се во колективните договори. Имаме проблем со тоа што бараме и сакаме да бидеме на листата за професии со бенефициран стаж. Сакаме да се подмести старосната граница на сестрите. Сметаме дека старосната граница е многу голема за пензионирање. Бараме потврдување на нашите интервенции, бараме едукација, инвестиции во човечки ресурси, да бидеме надополнувани навремено, континуирано. Бараме да учествуваме во образованието на сестрите. Значи, мислам дека дадов едно кратко сиже околу сето оно што се вика во моментот незадоволство на нашите работни места, од кои што страдат медицинските сестри. Ова пандемија не донесе во ситуација да ни се даде многу назначение, меѓутоа ова значение не треба да биде времено, вака и да биде еднократно. Значи, треба сите овие работи кои што ги спомнавме, најсовесно и со почитувајќи ги препораките на Светската здравствена организација, очекуваме еден многу добар слух од идниот парламентарен состав. Се надеваме дека сето ова многу правилно ќе ни го разберат и ќе ни дозволат на нас медицинските сестри, значи да учествуваме во решавањето на проблемите, да добиеме наш сектор за сестринство во здравство, во Министерството за здравство, од каде што ќе ги развиваме решенијата за сите наши проблеми и ќе дојдеме во ситуација да го намалиме и одливот, да го качиме и задоволството на медицинските сестри, да се приближиме кон современ то сестринство и да одговориме на дефинициите кои што ќе бидат потребни за европските курикулуми кои ќе се отвори поглавијето за здравство во преговорите за влез во Европската унија, бидејќи има дефиниции врз основа на кои ние како сестри во здравствените институции мора да бидеме застапени со одредени бројки на образование, со признаени интервенции со и така понатака. Така да сметам дека многу ќе допринесеме ова наше вакво обединување, ова наша желба, ова наша интенција, овој наш ваков хуман начин племенит на кој што како само така ние умееме да ги одбележуваме нашите денови, да ги посочуваме, се надеваме дека ќе бидат многу пријатно прифатени и се надеваме дека ќе имаме многу добар слух и дека во некоја наредна изјава ќе зборуваме за отплеткување на ова клопче на проблемите на сестринската професија. Така ќе биде тоа дека ќе биде поскоро, дека навистина ќе се вреднува вашиот труд и вашата навистина благородна работа. За крај, накусо само да ве прашам, како вие ја одбравте оваа професија? Може ли накусо да ви раскажете? Видете, да ви кажам, јас многу пати сум кажала дека за да бидете во оваа професија, значи треба да ја сакате и треба да се гледате себе си како... Треба да ве одликуваат многу карактерни особини. Во разговорот спомнав дека треба да имате нешто што е во вас хумано, нешто што е во вас многу човечно, нешто што е во вас храбро, кое што не можете да го научите во книгите. Треба да го поседувате за да се одлучите да ја имате оваа професија. Треба да бидете во професијата на висина на задачите врз основа на образованието кое што сте го завршиле и треба да ве краси една точност, една професионалност, една комуникативност на ниво со собствените колеги. Значи, меѓутоа мора да имате карактерни особини на човек кој што
ќе ја почитува личноста на пациентот наспрам себе, по неговите уверувања, неговите убедувања, значи ќе можете на некој начин да допирате до оноа што е суштинско кај пациентот, да ја развиете довербата кај пациентот. Кога ќе имате доверба во собствената работа кај пациентот, вие сте го постигнале успехот за изборот на вашата професија. Тоа е нешто кое што е многу важно, бидејќи имате многу големо задолжување према униформата која што ја носите. Униформата што ја носите ви задава една таква задача која ќе се појавите пред пациентите да вие мора да бидете за нив професионална мајка, ние тоа така го нарекуваме, бидејќи безусловно треба да се дадете во работата. Само мајчинската љубов е безусловна, а ние викаме професионална мајка, каде што ќе се дадете за сите подеднакво и исто, без разлика на возраст, години, без разлика на нивната ситуација низ која што поминуваат. Медицинските сестри се оние кои што почнуваат од подучувањето на пациентот, значи оној момент кога треба пациентот да се соочи со болеста, да ја прифати болеста, значи ние сме тука во најтешкиот момент. Ние сме тие кои што го промовираме здравјето на тој начин со подучување, ние сме тие кои што го унапредуваме здравјето со здравственото воспитување. Ние не сме сестри само на работа, абсолютно. Ние сме сестри и после работното време, и дома во комуникацијата со сите. Абсолютно. Ние сме тие кои што учествуваме на работните места преку нашите работни интервенции во лекувањето, во рехабилитацијата и на крај во палиативата на олеснувањето на маките на пациентите. Секаде сме. Во примарното, во секундарното, во терцијалното, во концесионерството, во приватното, нашето членство е расплинато во цела Македонија. Бројката која што имаме во моментот на медицински сестри е некаде околу 5000 членство, заедно со сите здруженија, со цело, а некои незванични бројки кажуваат дека околу 7-7.500 медицински сестри и акушерки стоматолошки сестри има во Македонија. Така да сметам дека сме на многу добар пат нашата професија да ја донесеме во едно ниво на достоинство, бидејќи тоа ниво и причината за избор на професијата. Така, онаму каде што треба и да се вреднува, и како што кажа, и цени вашиот труд. Ви посакувам добро здравје вас и на сите медицински сестри. Ви благодарам многу за отстапеното простор време. Да, и да не заборавиме дека вие зад сината униформа и зад скафандерот и маските, вие сте пред се луѓе кои што исто како и сите нас се соочувате со цела оваа ситуација. Ќе ви се заблагодарам за уште еднаш за отстапеното простор и време, и за крај ќе завршам со еден ваш цитат. Неодамна прочитав една изјава каде што сестра Гордана Бешлиевска вели дека ниту еден лек не може да се спореди со допирот и со љубезноста на медицинските сестри кои што ја пружаат на пациентите, односно на болниот. Па јас мислам дека на овој начин ќе се одјавам од овде. Колеги, поздрав до вас во студиото и поздрав до нашите почитувани гледачи.